Локалната самоуправа заедно со јавното претпријатие Парк Спорт и тенискиот клуб Борец ќе реализираат отворен ден на тенисот. Активностите се предвидени за утре и ова е во насока да им се излезе во пресрет на сите оние љубители на спортот кои во изминатиот период прашуваа кога и како ќе може да ги користат тениските терени. Утре со почеток во 12:30 часот ќе можат да ги користат, односно да пробаат промотивно да заиграат тенис на овие нови тениски терени. Единствено што навистина, оние рекреативци кои што ќе дојдат, оние кои што имаат рекети можат да ги понесат со себе. За оние кои што немаат, јавното претпријатие ќе им обезбеди рекети и топчиња. Единствено што е задолжително за секој оној кој што планира да дојде во сабота, да понесе со себе резервни патеки, односно нема да биде дозволено со исти патеки од надвор да влезе во тениското игралиште. Од јавното претпријатие Парк Спорт велат дека огромен е интересот меѓу велешани да ги користат тениските терени кои неодамна беа официјално предадени во употреба. Надлежните изготвија распоред за тоа која група граѓани во кој термин ќе може да ги користи терените. Нашиот план е следен: од 11 часот до 12 ќе имаат тренинг најмладите наши сограѓани од тенискиот клуб, членови на тенискиот клуб Борец. Од 12 се повозрасните и некаде од 12:30 очекуваме за сите рекреативци кои што сакаат да дојдат да започне со рекреирање на тенис и навистина немаме испланирано временски рок до кога би траело сето тоа, некаде до 15, 15:30 часот очекуваме временските услови да дозволуваат да се рекреира тенис и нормално сето тоа ќе биде контролирано, значи, за да има можност секој кој што ќе дојде, бидејќи очекуваме масовно присуство на нашите сограѓани. Јавното претпријатие сѐ уште не стопанисува со тениските терени, но се очекува тие да се отстапат на Парк Спорт на првата следна седница, по што ќе се утврди и конечниот начин на користење на истите.